До крајот од есенската полусезона во Втората македонска фудбалска лига остануваат уште две кола, а пред Осогово се два клучни натпревари, кои доколку ги добие, би можел да биде над бараш зоната или да остане во истата, но да има бодовна разлика во однос на опасната зона која директно води кон испаѓање во Трета лига, а притоа да е блиску до зоната која гарантира директен опстанок. Веќе овој викенд Осогово на домашен терен ќе игра дерби против Каменица САСА, екипа која ќе биде фаворит на овој натпревар. Жетварите после големиот пораз од Новоце во претходното коло од 5-0 ќе мораат брзо се рехабилитираат и да се враќаат на победничките патеки, бидејќи сериозно ќе се втурнат во комплицирана борба за опстанок, како минатата сезона, кога во последното коло беше обезбеден опстанокот. Иако Осогово е во долниот дел од табелата со лоша форма, во однос на САСА која е во горниот дел од табелата во многу добра форма, сепак на вакви дерби натпревари, моменталната состојба на табелата и формата нема да имаат големо влијание, бидејќи пред се затоа што се игра за престиж. САСА врза четири победи во низа и сака пета победа во низа на тешкиот терен во Кочани. Пред Осогово е уште еден клучен натпревар против Вардарски во последното коло во Богданци, каде практично жетварите само триумф гледаат како опција против Енерџијата, бидејќи се друго ќе биде голем неуспех за Осогово. Доколку Осогово ги доби овие два натпревари и ги освои последните шест есенски бодови, во тој случај може да се надева на излез и од бараш зоната, бидејќи ќе има 14 бодови на своето конто, но во таква комбинација ќе мора да се надева на кикс на Вардар Неготино, кој до крајот игра против Вардарски дома и има тешко гостување кај Арсими. За време на зимската пауза многу работи ќе треба да се променат кај кочанскиот второлигаш, ако сака полесна пролет и тоа пролетниот дел да го започне со триумф против Вардар во Неготино и на тој начин да врати за поразот од првото коло кога Осогово загуби од Вардар Неготино на домашен терен во Кочани. Во секој друг случај, Осогово ќе има тешка задача кога е во прашање опстанокот.